Средношколците од Тетово бараат да учат со физичко присуство во училиштата. Незадоволството од донесените одлуки за следење на онлајн настава денес го изразија преку протестен марш низ градските улици до плоштадот. Тие велат дека голем дел од учениците немаат услови за настава на далечина, немаат средства за да купат компјутер, а дополнително и националната платформа има недостатоци. Потенцираат дека се свесни дека пандемијата постои, но ним им е потребно образованието. Ќе продолжат со бојкотот додека не се исполнат нивните барања. Не функционира националната мрежа за учење онлајн од старт. Значи, нема ни и кодови за учениците за да влезат во наставата. Јас зборувам и со моите другари кои имаат и кои пробаат да влезат, значи, во онлајн платформата, ама и тие не можеат да влезат, затоа што нема мрежа, паѓа многу лесно. Значи, и професорите во училиштата немаат ниту интернет. И додека нашите барања не се исполнуваат, ќе продолжиме да протестираме. Денеска протестираме бидејќи сакаме да учиме во училиште, бидејќи има многу дефекти на платформата. Ние сме ученици кои сакаме да учиме и нема секој интернет и можност да се уклучува во платформа и нема секој компјутер за да учат. Досега во општина Тетово со физичко присуство учат само учениците од прво до трето одделение, бидејќи комисијата не дала согласност на ниту едно училиште. Единствено согласност само за индивидуална настава за инструмент доби музичкото училиште Тодор Скаловски Тетоец.